Почитуван колега, покриеноста на увозот со извозот во 2015 година бил 70,2. Во 2022 со вашите инвестиции преку ФИТЕР и сите други стимулации кои што ги давате е 68,4. Тоа кажува сѐ. Капиталните инвестиции, реализација не повеќе од 40% на годишно ниво. Дополнително, вршите ребаланс на буџетот за да може да ви се зголеми процентот, а де факто немате ништо изградено. До каде е изградбата на патот од Градско до Прилеп, почитуван колега? Инфлацијата на прехрамбените производи, на одредени прехрамбени производи достигна фантастични 50%. Внимавајте, почитуван колега. Имаме најнизок раст на бруто домашниот производ, најголема инфлација и во регионот и во Европа. Граѓаните знаат дали се живее сега подобро или се живеело претходно подобро. Благодарам. Ане Лашков.